Од продажба на градежно земјиште, општина Штип лани заработила одвај нешто помалку од 800.000 денари. Ова го покажува извештајот за продажбата на градежно земјиште на територијата на општината, која лани одеше многу тешко и беше далеку помала од планираната. Вкупно продадени се две градежни парцели, вкупно реализација, приходи од овој износ изнесуваат 791.333 денари, од кои 80% е за општина Штип, а 20% за Република Македонија. Причината за нецелосна реализација на програмата за располагање градежно земјиште е распишувањето на избори, значи прекина постапката за располагање со сите градежни парцели, односно со сите сопствености на Република Македонија. Во исто време, општината програмата за изградба и реконструкција на улици и патишта ја реализирала со нешто над 50 на 100. Од предвидените средства од буџетот на општина Штип од 60 милиони денари, искористени средства за уредување, реконструкција, изградба и одржување на улици и изградба на комунална инфраструктура во 2017 година се искористени 35 милиона 534 300 илјади денари. Во финансирањето на уредување на градежно земјиште учествуваше и јавното претпријатие ИСАР со висина од 20% од трошоците за уредување од нивната инсталација, доколку со објектите стопанисуваат тие. Годинава, општината планира да продаде 49 градежни парцели и се надева на најмалку 25 милиони денари приход. Во исто време, со програмата за одржување и заштита на локални патишта и улици се предвидени 90 милиони денари.